што ги тера младите да се фатат во замката на модерниот свет. Другата навлеза длабоко во нашите животи. Република Македонија евидентирани фирми презени на 2800 зависи на хелиум. Ајде нека видат и 6000, да не ги знаеме сите. Многу деца на возраст меѓу 10 и 14 години почнуваат да експериментираат со разни дроги. Метадонската терапија е првиот чекор. Но исто така, она што им е потребно на овие лица е повторна социализација. Многу подобро да родителите се соочат со проблемот, да побарат соодветна поддршка. Во нашата држава мора да бидат отворени повеќе центри за лечење на овие лица. Ова зло, на жалост, да взема се поголем замах помеѓу младината кај нас.